Јавното претпријатие Стрежево од Битола започна со склучување на договори за наводнување од хидросистемот. Лична карта за идентификација и имотен лист за ажурирање на податоците се документите кои им се потребни на земјоделците за да го склучат договорот. Имајќи предвид дека последниве 3 години имаме континуирано зголемување на пријавените површини, во 2014 година почнавме со некаде околу 4500 хектари, сега во 2017 година очекуваме некаде да биде над 7000 хектари. И покрај лошата хидролошка година за земјоделците, акумулациите имаат вода, но сепак со рационалното користење на ресурсите, надлежните сметаат дека состојбата може да биде надмината. Годината е хидролошки лоша, заради тоа што, ево, споредбено во однос на претходните години, приливите во акумулацијата во овој период се многу мали во споредба со претходно, меѓутоа, имајќи предвид дека и од претходно ние имавме една политика на рестрикција на водата, односно рационално користење, можам да кажам дека земјоделците, индустријата и градот треба да бидат спокојни. Во акумулацијата имаме околу 85 милиони метри кубни вода, тоа е сосем доволно за да ги задоволиме потребите пред сезонава. За наводнување без договор и неконтролирано пуштање на вода од хидрантите, јавното претпријатие Стрежево од Битола ќе превземе мерки согласно позитивните законски акти и сторителите ќе бидат најстрого санкционирани.